Денеска на 16 февруари 2018 година, извиничкиот одред Феникс по четврти пат прави свечена церемонија извинички завет, на кого ќе дадат завет и заветување 46 нови извиници. Ова е дел од нашата програма по повод 22 февруари, денот на извиништвото и хуманата недела. Ние имавме и дополнителна активност, каде што поделивме и оброци готови, а денеска со цел да го збогатиме нашиот број и да го зголемиме извиничкото семејство, ќе дадат завет нови извиници, кои што ќе живеат и ќе работат според извиничките закони. Има од најголеми возрасти, од сите возрасти, од најмали до најголеми, и затоа извиништвото отворено за сите. Моментално 80 извидници има извиничкиот одред, активно работи, на денешен ден во 2015 основано, исто така денеска ни е трет роден ден и се надеваме дека ќе имаме уште многу долги години соработка и уште многу извидници. Имаме многу добра соработка со сите извиднички одреди, имаме сојуз кој работи добро, кои сме членови во Сојузот на извидници, имаме премногу добра соработка, имаме кампови, извидниците се дружат и прекрасна забава. Извиништвото е авантура, неформално образование и градење и создавање идни градители на ово општество. Значи да си извидник не може да се опише со зборови, треба да се осети на своја кожа. Пред се авантура, дружење, тимбилдинг, активностите ги имаме истекот на целата година. Годинава да се пофалим имаме извидничка смотра, тој е најголем настан, најголем камп во Македонија кој се организира на 5 години. Ќе се одржува во јули, во средината на јули и е наменет за извидниците од сите возрасти. Каде ги види? Во Охрид, во село Скребат. Извидниците се поделени по категорија, односно според возраста. Почнуваме од најмали, од 7 години, се до 39, но и понатаму, значи извидник од мали нозе до 70 години. Немаме некоја голема годишна граница. И Сојузот на извидници на Македонија има осмислено програма и сите извиднички одреди во Македонија се водат според таа програма. Секој национален сојуз има свој смотри и можеме да учествуваме на нив. Исто така има и многу настани на европско и на светско ниво. Исто така еден европски настан ќе се одржува во Македонија ова есен во Скопје. Тој настан се нарекува Извидничка академија и очекуваме извидници од цела Европа, од сите земји во Европа. Исто така и на нашата смотра што ќе се одржува во лето се најавени извидници од многу држави, така што нашата смотра ќе биде еден најразноликовиот настан, односно ќе имаме најмногу учесници од најразлични земји во регионот на Балканот.